Почитувани, повторно сме сведоци на едно крајно неодговорно однесување на градоначалникот и на јавното комунално претпријатие во општина Кривогаштани. Имено, градоначалникот му го додели тендерот за чистење на патната инфраструктура од снег на јавното комунално претпријатие. Наместо да бидат исчистени улиците, гледаме снег уште стои на истите. Граѓаните се оставени на едни такви патишта да се снајдат како што знаат и умеат. Жителите на општината постојано имаат потреба за користење на возила. Независно дали поради работа, поради празнување или поради болест. Под едни вакви услови, користењето на возилата е многу отежнато и ризично. По кој знае пат се потврди фактот дека со општината раководат неспособни, неодговорни и несовесни лица, кои смислено носат погрешни и сомнителни одлуки. Дали тогаш, кога го доделуваат тендерот, мислеа и планираа дека оваа година нема да заврне снег? Дали сега не ги гледаат проблемите на жителите во целата општина? Како се справуваат со снегот на неисчистените патишта? Кој имаше интерес сомнителниот тендер да го добие за јавното комунално претпријатие? Единствено убаво и грижливо исчистена улица е таја која што води до куќата на Тони Запковски, градоначалник во заминување. Почитувани сограѓани, еден вршител на јавна функција не треба да изигрува локален шериф, кој се занимава со диво приклучување на струја на партиски активисти и кршење на државни возила на трошок на граѓаните. Таквите луѓе треба да се однесуваат како возрасни и сериозни луѓе и да ги исполнуваат своите обврски, за што се дебело платени. Градоначалникот во заминување и сите одговорни лица во општината и јавното претпријатие треба да знаат дека за своето неодговорно и расипничко однесување многу брзо ќе сносат политичка и правна последица. Ви благодарам.